Ние сметаме дека името Тала Џафери е соодветно и добро решение. Председателот на партијата Димитар Ковачевски за во недела закажа состанок на раководството на СДСМ. На овој состанок од страна на партијата, од страна на председателот Димитар Ковачевски се очекува Јован Митревски да биде предложен за председател на собранието и потврден од највисокото раководство на Социјалдемократскиот сојуз. Седницата е закажана за утре во 19 часот.